Почитувани гледачи, добровечер. Ова е новото издание на емисијата ТВ Ординација. Оваа емисија започуваме со кинеските вакцини. Кои се, што представуваат и каква улога ќе имаат во борбата против COVID-19. Министерот за здравство Венко Филипче денес изјавува дека кинески вакцини ќе бидат први кои ќе пристигнат во земјава, истакнувајќи дека најверојатно ќе се случи до крајот на овој месец. Ние сме во завршена фаза од преговорите и практично во месец февруари првата количина на вакцини која ќе пристигне во нашата земја ќе биде кинеската вакцина. Не би спекулирал со точниот датум, меѓутоа за кратко време ќе го знаеме и тоа кога ќе го објавиме, изјави Филипче. Првиот човек на македонското здравство порача дека станува збор за 200.000 вакцини кои треба во земјава да пристигнат до крајот на месецот. Филип чисто така додава дека продолжуваат и контактираат со Файзер, со представништвото во Србија и Романија, каде се чекаат документите за да се обезбеди на србите да ги извезат вакцините во Македонија. Премиерот Зоран Заев пак рече дека земјава разговарала со НАТО и со Вашингтон и заедно утврдиле дека набавката на вакцините од Кина не е геополитичко прашање, туку суверено право на секоја држава. Правиме обиди да набавиме вакцини од секаде каде што ни се достапни. Ова недела ќе се заокружи постапката за некаде од 10 до 15 февруари да добиеме и кинеска вакцина. Во самата постапка ќе следиме комплетивноста за да добиеме по поволни услови, а обезбедивме и домашен партнер за спроведување на постапката. Тоа е компанијата Алкалоид. Дециден Заев, одговарајќи на новинарски прашања. Во продолжение изјавата на министерот Филипче за кинеската вакцина. Колку вакцини се планирани во Македонија, колку граѓани ќе се вакцинираат и под кои протоколи истата ќе биде примена. Дозволете да дам неколку информации во врска со вакцините и планот за имунизација. Во текот на вчерашниот ден владата на затворена седница го усвои договорот за набавка на вакцините од Кина. Се задолжи Министерството за здравство и ние ќе го подпишеме во понеделник, после што се надам дека за најкраток можен временски рок тие ќе стигнат во нашата земја. Ние интензивно работиме и на обезбедување со одветен начин на транспорт. Тоа значи дека станува збор за 200.000 вакцини, како што веќе најавивме. И согласно тоа што овие количини се значено повеќе од тие што иницијално беа планирани според првичните предлог договори, ковак системот и така натаму, во изминатите денови го адаптиравме националниот план за имунизација и затоа на денешната конференција сакам да го презентирам детално. Националниот оперативен план за вакцинација го изготви Националната техничка работна група за COVID-19 во Министерството за здравство. Како што најавивме, тековно ќе се ажурира согласно динамиката на пристигнување на вакцините во земјава и спроведување на вакцинацијата во зависност од количините, типот, спецификите. Како што веќе информиравме, вакцинацијата ќе се врши преку постоечката здравствена мрежа и вакцинални пунктови. Направен е детален план за транспорт од аеродром до сите места каде што вакцините ќе се складираат, економските оператори и здравствениот дом тука во Скопје, понатаму план за дистрибуција до вакциналните пунктови, како и начинот на практично спроведување на вакцинацијата. Во текот на вчерашниот ден се потврди капацитетот на ладните соби за чување, со цел да бидеме сигурни дека може да се прими и складира целата количина на вакцини. Оваа количина се чува и се дистрибуира на температура од 2 до 8 степени, што значи дека сите веледрогерии, компании и здравствени домови кои ќе бидат задолжени за складирање и транспорт на вакцините имаат капацитет и возила за чување и за транспортирање, дистрибуција на овие вакцини. Со тоа системот е целосно подготвен да вакцините се преземат од аеродромот и соодветно се складираат. На дневно ниво, со работа на пунктовите во полн капацитет, очекувам да вакцинираме од 2000 до 2500 граѓани. Вакцината е во
форма на предходно наполнет инекцијски шприц и со тоа на некој начин се олеснува апликацијата за разлика од тие други типови на вакцини за кои што исто така сме спремни, но се наоѓаат во вијала, значи се излекуваат повеќе дози од вијалата. За секој граѓанин кој што ќе ја прими првата доза, веднаш ќе биде резервирана и втора, што треба да се прими после 21-виот ден, што значи дека со оваа пратка на вакцини имаме вакцини за 100.000 лица. Записот за спроведената вакцинација станува дел и од електронското здравствено досие на пациентот, по примерот на некои други земји, вакцинираните граѓани ќе добијат соодветен сертификат за примената вакцина. Во однос на категориите, согласно планот, први се вакцинираат сите лица од најризичната група. Таа најризична група е поделена во две подгрупи, прва А и прва Б. Во првата група се здравствените работници кои работат директно во ковид центри со ковид пациенти. Во клиничките болници, болниците, клиниките, јавните и приватни здравствени установи, приватни болници, посебни институции како домови за стари лица, домови за лица со посебни потреби, матичните лекари, здравствениот персонал вработен во матичните ординации, вработените во лабораториите за тестирање и диагностика и јавни и приватни здравствените работници кои се на вакциналните пунктови, односно тимовите се тие кои што ќе спроведуваат вакцинацијата. Здравствените работници од клиничкиот центар ќе се вакцинираат на едно место, на еден пункт предвиден за тоа. Тука ќе се вакцинираат и останатите кои што се влегуваат во делот од тимовите кои што работат со ковид. Пациенти, останатите здравствени работници од Скопје ќе се вакцинираат во поликлиниката во Букурешт. Здравствените работници од другите градови во здравствените домови во рамките на тамошните вакцинални пунктови, таму кај што живеат и работат. Со оглед на тоа што сега се обезбедува поголема количина, иницијално, во втората приоритетна 1Б група, можност за вакцинација, добиваат сите граѓани над 70 години. Кај оваа популација возраста го зголемува ризикот од заболување, компликации, од морталитет и во таа смисла тие се ставени во оваа приоритетна група. Во втората фаза се вакцинираат лицата постари од 65 години, понатаму лица од 18 до 64 со коморбидитети или здравствени состојби кои што се детерминирани како значително висок ризик. Понатаму здравствени работници од институтите, од институтот, центрите за јавно здравје, понатаму фармацевти, стоматолози, друг здравствен персонал, вработени во други витални институции, критична инфраструктура и новинарите, вработени во образовните институции и граденки и во третата фаза останатите преостанати лица од повеќе групи од други важни дејности како прехрана, транспорт, производство на лекови, комунална хигиена, банкарски сектор, земјоделие, останати вработени во образование, во здравство со низок ризик на зараза, лица кои не може да одржуваат физичка дистанца и на крајот практично сите граѓани кои сака да примат вакцина на возраст од 18 до 64 години. Дозволе да кажам неколку зборови за начинот на регистрација. Имено регистрацијата се врши преку системот Мој термин, кој што ги анализира податоците во однос на возраста и евентуално присуство на хронични болести. Со тие податоци се известуваат сите матични лекари за пациентите кои што се прикрепени кај нив. Матичните лекари ќе имаат обврска да ги искомуницираат граѓаните кои што список го добиле од системот Мој термин, да ја утврдат волјата да се вакцинираат, да се праша пунктот најблиску до местото на живење, каде ќе се спроведе, и тие информации се враќаат назад до системот Мој термин, кој што го прави распоредот согласно степенот на
ризик и тогаш кога ќе се отворат термините, се утврдува и термин, кој што список се враќа назад до матичниот лекар и матичниот лекар повторпат го комуницира граѓанинот и го кажува точното место и време за вакцинација. Од следната недела ќе биде функционален и сајтот за пријавување за вакцинација. При тоа се избегнува првиот чекор на тој сајт, од тој сајт податоците се прибираат од системот Мој термин, кој што ги анализира податоците кои што се ставаат во сајтот, возраст, хронични болести и така натаму, и после приоритизацијата се известуваат матичните лекари да ги комуницираат граѓаните кои што ги избрале да бидат нивен матичен лекар за да се утврди точниот термин и место на вакцинација. Термините за вакцинација за оваа вакцина ќе бидат за 10 минути, на временски период од 10 минути. ИЗУ-ата ќе работат во две смени за да се постигне што повисока стапка на вакцинација дневно. Што се несува до останатите вакцини, ние го продолжуваме процесот на разговори и очекуваме фидбек од компанијата Pfizer за двете, практично за двата инструменти, она количина од Србија и нашиот драфт на договор. Согласно пристигнувањето на тие сите останати количини на вакцини во нашата земја и преку COVAX системот, ќе се прави план за натамошна набавка на вакцини. Целта е да, кога вакцинацијата ќе започне, таа не запри, се обезбеди континуитет на тој процес, секако запазувајќи ги приоритетите согласно ризиците кои што се индикација за вакцинација. Неколку збора во однос на кинеската вакцина, тоа е класичен модел на вакцина, добиена е со технологија на ослабнување и инактивирање на вирусот, тоа е една класична постапка која што со години наназад се користи за изработка на некои други вакцини, има оптимален однос помеѓу безбедноста и ефикасноста и во таа смисла има стандарден режим на чување од 2 до 8 степени од аспект на логистика и дистрибуција е нешто што многу лесно се вклопува во нашиот систем, пакувано е во претходно наполнет шприц со што се олеснува и самата апликација. Ова вакцина се користи во голем број на други земји. Дозволете да упатам неколку пораки. Вакцинацијата во оваа фаза е исклучително наменета за групите граѓани кои се јасно дефинирани во планот кој што го презентираме денеска. Апелирам граѓаните во ризичните групи да се вакцинираат во што поголем број за да се заштитат од ризикот. Да не заборавиме дека целта на вакцинацијата е да се постигне што поголем опфат со истата. Здравствениот систем е подготвен за прием, спроведување на вакцинацијата и на другите вакцини, на Pfizer-овата, според најавата од COVAX и на вакцината од AstraZeneca. Би сакал да потенцирам дека буквално сите вакцини кои што се сега на пазарот се безбедни, ги поминале сите потребни фази на вообичаено испитување на лекови и вакцини, тоа се вообичаените на клинички студии, платформите се безбедни, нашите експерти од работната група практично континуирано го пратеа тој процес. Воведувањето на COVID-19 вакцинација ќе одигра клучна улога во намалувањето на штетните ефекти врз здравјето на популацијата и општеството воопшто, јакнење на колективниот имунитет во услови на пандемија. Имунизацијата е најсилното оружје во борбата со вирусот, не само кај нас, туку насекаде во светот. Меѓутоа, сакам да порачам дека и натаму ќе треба да се почитуваат сите други јавноздравствени мерки од страна на сите граѓани. Носење на заштитната маска, одржување на физичката дистанца, честото мијење, дезинфекција на раците, кои заедно со вакцинацијата ќе овозможат најдобра заштита од COVID-19 и конечно менување на сликата за пандемијата на секаде во светот.
Колешката Ивана Вангелова направи прилог. Пат на новопозитивни во Струмица. Каква е состојбата во моментов од прилогот на колешката Вангелова? Струмичани ги почитуваат мерките за заштита од коронавирусот. Тоа го покажуваат и податоците на бројот на заболени во Струмица последните неколку недели, каде на вистина се забележува намалување на бројките. Вчера немаше забележено нито еден позитивен случај, а поголем е бројот на оздравени лица. А мислите ли дека бројот во Струмица на заразени е намален поради тоа што ги почитуваат мерките? Не знам тоа, тоа знам медицински центар. Зависи колку тестове се прават. Секако. Па, можам да кажам дека ги почитуваат мерките. Ама, тоа е. Моментално бројот на активни случаи во Струмица изнесува 249. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, во периодот од 25 до 31 јануари 2021 година, тестирани се вкупно 13.742 материјали во лабораториите во кои се спроведува молекуларно тестирање и антигенско тестирање за присуство на SARS-CoV-2, со зголемување од 24,5% во однос на минатата недела. Регистрирани се 2036 нови позитивни случаи од 33 градови во државата, со зголемување од 17,9% во однос на минатата недела. И последната содржина во ова издание на емисијата е повторно изјавата од вчера на министерот Филипче за околу пристигнувањето на вакцините, но и за новите респираторни машини кои што земјава ги доби. Во продолжение изјавата на министерот Филипче. Вакцината ја најави амбасадорот на Словачка во нашата земја уште пред повеќе недели. Имаме навистина добра соработка со пријателска Словачка во целиот овој изминат период во менеджирањето на кризата и назначена помош преку различните механизми на колективна безбедност, механизмите на соработка во рамките на Европската унија, најпрво донација на маски, понатаму лична заштитна опрема и сега 4 респираторни машини вредни близу 100.000 евра кои што ќе бидат дистрибуирани во болниците таму кај што има најголема потреба. Ова е еден доказ дека кога вака се негуваат пријателите, тогаш навистина служат и се ногиат кога е навистина потребно. Уште еднаш голема благодарност, верувам дека соработката ќе продолжи и на ова поле, меѓуто и на многу други полиња помеѓу двете земји. Министре, денеска го подпишавте конечно договорот со кинески Синофарм. Сега уште да ни кажете кога ќе стигнат вакцините и дали овде ќе биде нивното пречекување карго аеродромот и како ќе биде цел транспорт. Да, тоа што од денеска практично почнуваме да го работиме после подпишувањето на договорот, се деталите во врска со транспортот ќе биде авионски. Ќе земе неколку дена целата таа организација. Дозволете уследните неколку денови кога точно ќе знаеме кога ќе пристигнат вакцините да ви известам, за да нема сега спекулација поради тоа што неколку дена може да има разлика и ќе стигнат со авион тука на Скопскиот аеродром. Колку проценти се ефикасните вакцини? Сега за сите вакцини има различни публикации. Ефикасноста на конкретно кинеските вакцини у различни публикации оди од 60 до близу 90%. Меѓутоа, мислам дека сосем доволно за да се постигне саканиот ефект, а тоа е да има одреден степен на колективен имунитет. Тоа што е многу битно е количината со која што целосно се покриват две многу значени категории. Прво, здравствените работници, буквално сите, и не само здравствени работници, туку и сите други нездравствени работници кои што работат во здравствениот систем и најризичната категорија на возрастни граѓани со хронични болести. Епидемиолозите веруваат дека Модерна, Файзер и руската вакцина се најбезбедни. Зошто не размислувате за набавка на Модерна и руската вакцина? Файзеровата вакцина и сите други кои што ги спомнавте заедно со кинеската имаат апсолутно еднаков степен на безбедност. Развиени се на безбедни платформи, нема простор за сомнеж во безбедноста на ниту една од овие вакцини. Еве разговараме со Файзер вакцината. Модерна уште на почеток ми кажа дека најмала количина за која што разговарате е нешто што е навистина многу за нашиот на пазар со оглед на тоа што веќе бевме влезени и во COVAX системот и го преговори со Файзер, значи понудија најмалку 2 милиони
на 2 милиони дози. Меѓутоа, отворени сме за апсолутно сите опции. Јас верувам дека после месец март многу подостапни ќе бидат сите вакцини, многу полесно ќе одат сите тие разговори и ќе се зголеми достапноста буквално секаде во Европа. Министре, само уште кратко, тоа значи дека до март засега само овие 200.000 што ќе пристигнат од Кина, не се размислува дополнително за некоја плус набавка, бидејќи околу 150.000 или од Ковакс механизмот очекуваме, но не се знае кога. И краток коментар исто само околу вакцината на AstraZeneca, еве сега и пред СЗО се дебатира, малку ја спорат. Се покажало во одредени делови Јужна Африка како не е ефикасна. Ние размислуваме, имаме некаков план во однос? Еве, во однос прво на динамиката на вакцинација. Започнуваме со нешто што сериозно ќе го покрене целокупниот процес на вакцинација. И едноставно, согласно динамиката на пристигање на другите вакцини од другите системи, согласно одговорот од Pfizer кој што го чекаме веќе на вистина долго време, ќе планираме и други. Доколку треба, набавки на соодветни типови на вакцина. Што сакаме со сигурност да обезбедиме, односно од што да се заштитиме, да нема прекин во процесот на имунизација. Еднаш кога ќе започне, тоа да биде во континуитет за буквално според приоритетот сите критични групи. Вакцината на AstraZeneca е вакцина која што уделот на клиничките студии во една возрастна категорија имало помалку испитаници, меѓутоа и самиот производител сега се до тоа го менажира. Се уште е рано да кажеме дали на вистина има помала ефикасност према некој од соевите на мутација на вирусот, но нашиот стручен тим ги прати будно буквално сите публикации. Ова беа содржините во вечерашното издание на емисијата ТВ Ординација. Останете понатаму со нашиот канал. Од мене до гледање.